Nekogašnite maturanti povtorno zajedno po 50 godini od maturata, denes se sobra prvata generacija ekonomisti od Štipskata gimnazija. Не знам што да презборам, но после 50 години сите ги видувам. До сега не сум била и сега сам пресрекна. Гледајќи ја генерацијата се чувствувам исто како да сум во школските клупи во тоа време. Не знам колку скоро заминаа, многу брзо заминаа, осекам се како вчера да сме се разделили така во тој смисла некако и тоа е. Подеднакво возбудени денес беа и професорите. Сите ги познав и многу ми е драго што сам со нив. И предавав им историја. Да, растеш исто така со нас. Каде доде, а они и јас одев со нив. Освен на имињата, професорите се сеќаваат и на успехот на некогашните ученици. Одлични. Добри беа. Така и сега сум со нив, враќам се у младоста. Денешната средба беше повод и за подсетување на најдрагите спомени од средношколските клупи. Јас можам да кажам тоа другарството. Тоа беше прекрасно другарство, неразделно. Кај нас немаше, ние бевме деца ипак од по она класа средната, по сиромашните. Арно, ама немаше делба, сите бевме заедно. Освен економистите, 60 години од матурата денес славеше и најпознатата генерација гимназијалци. По тој повод некој допатуваа дури од Белград. Живеам во Белград, завршив медицински факултет, неуропсихијатар сум, плюс работев као дечи доктор и бев на специализација во Кина за алтернативна медицина, едини српски, мислим, доктор по испрете. Еле, како се чувствувате денес? Па многу се добро чувствувам да ги видам сите. Многу преги видам. Да, да. Да се овај, да се. Бите живи и здрави, дочекајте и сакам сами да осетите да видите како изгледа кога на поголеми години, нели, ке славите 59 годишници. Средбите се секогаш емотивни, а разделбите со надеж дека до година повторно сите ќе се соберат пак заедно.